Артан груби тврди нема да биде идниот премиер албанец на земјава, но веќе на големо во Мала Ричица се разгледуваат потенцијалните имиња, од кои едно, макар на 100 дена, ќе седне на премиерската фотелја на Илинденска број 2. Груби во изјава за медиумите и денеска вели дека тоа ќе биде личност која ќе мора да ги помине внатре партиските и внатре коалицијските филтри, но и да добие амин од првиот интегративец Ахмети. Сепак за конкретни имиња не прецизираше, но не ја исклучува можноста тоа да биде и жена. Не се гледам себе си како иден премиер. Не верувам дека јас сум следниот премиер. И всушност знам дека јас не сум следниот премиер на владата на Република Северна Македонија. Знам дека согласно договорот, коалицијскиот договор, треба да биде предложен од страна на господинот Ахмети, од страна на Демократската унија за интеграција, како дел од коалицијскиот договор, и сметам дека сите пратеници ќе го подржат или ќе ја подржат кандидатот или кандидатката за премиер во техничката влада во последните 100 дена од овој мандат. По однос на најавите за евентуален излез од владата на Алијанса за албанците, груби вели дека не очекува дека ќе направат таков чекор бидејќи соработката била на најдобро ниво, но вели ова се флоскули на кои особено внимание им посветуваат албанскиот опозицијски блок, за кој пак вели дека биле само читачи на соопштенијата на Мицковски. Само ги преведуваат соопштенијата на ВМРО-ДПМНЕ и ставовите на ВМРО-ДПМНЕ ги искажуваат, дури кажуваат и тоа што ВМРО-ДПМНЕ не може да го каже јавно, туку они се гласноговорници на ВМРО-ДПМНЕ. Лидерот на Алијанса за албанците Таравари пак и вчера во изјава за медиумите посочи дека ја разгледува како можност опцијата да ги напушти Ковачевски и Ахмети, а доколку тоа се случи следната фаза би била гласање на недоверба на владата и формирање на ново парламентарно мнозинство. Имаме дилеми, дали треба да се продолжи понатаму. Ние до крајот на ноември можеби ќе треба да одржиме седница на Централното председателство, да ги анализираме сите можности и не се исклучува можноста да одиме во опозиција. Ковачевски пак вчера исто така најави дека наредниот период ќе има и коалицијски средби за да се разгледаат идните чекори на владината коалиција во пресрет на престојните избори, но и ќе се обидат да се усогласат околу датумите. ВМРО-ДПМНЕ пак останува на ставот дека вториот круг од претседателските треба да биде во ист ден со парламентарните, а денескиот Демократскиот сојуз велат дека има мнозинство за претседателските и парламентарните избори да се одржат во ист ден.